пожарите се шират со чудна брзина. Дури имаме сумнителни моменти како тоа на некои места се палат тие пожари одеднаш на повеќе локации. Полицијата работи на барање на причинителите. Имаме граѓани албанци кои што не го владеат добро македонскиот јазик, а на нас ни е многу важно, а нашите апели да стигнат до сите нив.